Општина Пехчево ја започна постапката за донесување на детален урбанистички план на место Стара касарна, со што за овој дел од Пехчево, познат како Стара индустриска зона, ќе се отвори можност за нови градби и доградби на објекти согласно генералниот урбанистички план. На овој дел од Пехчево се стари објекти, како што е старата касарна и амбуланта, кои се веќе продадени на инвеститорот, истакна градоначалникот Поповски. Тој исто така додаде и дека донесувањето на деталниот урбанистички план за старата индустриска зона е значајно, бидејќи се отвара можност за заживување на овој дел од Пехчево. Во врска со промена на урбанистичките планови што ги правиме, конкретно за урбанистичкиот план, деталниот урбанистички план Стара касарна, станува збор за дел од индустриската зона во градот Пехчево, во која што нема урбанистички план. Значи, таму ќе се испарцелисаат сите парцели кои што се во тој опфат на планот, со тоа што идните инвеститори можат да доградат, да ги надградат постоечките капацитети, а секако да имаме можност и услови да продадеме и некои нови парцели за некои идни инвеститори. Објектот Стара амбуланта е купен од инвеститорот Фагус Пехчево, кој таму ќе гради дом за стари лица, а ќе се создадат и услови за адаптација и проширување на објектот Стара касарна, купена од истиот инвеститор, кој според сегашните најави ќе се адаптира и догради во објект наменет за лесна индустрија, истакна Поповски, додавајќи дека општината ќе ги направи сите предуслови за инвеститорите да можат да добијат дозвола за градба и, како што е најавено, уште во почетокот на оваа година да започнат со градба. Исто така, многу значајно за општина Пехчево и граѓаните е и добивањето на одобрение за промена на урбанистичкиот план на туристичката населба Равна река, со што сопствениците на викендици ќе добијат можност за откуп на своето дворно место по утврдена државна цена. Во врска со урбанистичките планови, конечно добивме согласност за промена на урбанистичкиот план на туристичката населба Равна река и еве да ја искористам приликата да ги информирам граѓаните, сите што имаат викендици кои што се легализирани, сега можат да си ги откупат дворните места по државна цена која што е утврдена со закон. Нека повелат да изработат елаборати и можат да си ги откупат дворовите во самите куќи. По започнувањето на електрификацијата и промената на деталниот урбанистички план, локалитетот Равна река добива можност да прерасне во еден од најатрактивните туристички населби во истокот.